По 15-ти пат во Штипската библиотека се одржаа Митровденските средби. Ова 15-то издание на оваа манифестација го посветуваме на двајца наши роднокрајни доктори на науки кои што оваа година навршуваат 80 години од своето раѓање, а тоа се професор доктор Методи Чепреганов и професор доктор Душко Цацков. Тоа се доктори на кои што треба секако да се угледаат сите млади генерации, сите идни научници и истражувачи. Доктори на науки за кои оваа година библиотеката изготвува две библиографии во рамки на библиографскиот центар на самата установа. Годинава Штипското роднокрајно одделение се збогати со трудовите уште на 10 нови доктори на науки. Предмет на мојата докторска дисертација беше теоретско и аналитичко проучување на улогата на двајцата македонски композитори Сотир Голавовски и Благој Цанев и нивниот допринос и улога во развојот на македонската музичка педагогија. Работувам тема од областта на предприемништвото и иновациите, значи со оглед на денешното турбулентно обкружување, каде предпријатијата интензивно конкурираат меѓусебно по различни основи. Сметам дека оваа тема, темата на иновативноста, е посебно значена. Оваа година докторирав на една исклучително спорувана тема досега во македонската историографија. Тоа беше Методија Шаторов-Шарло. Конкретно насловот на темата беше Методија Шаторов-Шарло, неговото место и улога во македонското национално ослободително движење. Големиот број на доктори на науки што Штип ги промовира во изминатите неколку години се резултат на личните желби на поединци да се докажат, но и на отварањето на универзитетот. Универзитетот е отворена структура за сите оние кои сметаат дека можат да пристапат на него и да дадат придонес на него. Јас како ректор на универзитетот секогаш ја бржам таа активност до последни граници дека секој млад човек кој има стекнато врвно образование и добро образование на било кој, да кажеме, добар универзитет би имал место на универзитетот. Сите промовирани трудови ќе бидат дел од збирката на роднокрајното одделение на Штипската библиотека.